Почитувани гледачи, следува репортажата од мултикултурниот фестивал во Лондон, Онтарио и македонскиот павилјон. Му благодариме на Томе Арсовски и неговиот син Иван за снимките. So today we are doing the London Multicultural Festival, which as you can see is a big event to celebrate the diversity of London. We have people from more than 100 countries in London, and it's a great opportunity for them to showcase their heritage, their culture, ethnic performers, and of course, a good ethnic food. It is important in London because the percentage of immigrants in London is still lower than the average of Canada and Ontario. And it's important for the immigrant population to, you know, to showcase their culture and history and kind of build bridges with the broader community. I think the broader community is not aware enough of the diversity of London, and that's an opportunity to showcase and build a bridge. The event gets bigger every year, and for next year we will not be confined to the market square, but it will close the streets, so it will be a much bigger event. We get a lot of comments on Facebook, and many comments are from non-immigrant people, and they just love the event, love the food, love the performances, and there will be a big attendance of non-immigrants as well. And this is why we are going to have it much bigger next year. We have the Macedonian community, which is a very strong and active community here in London. But we have people from the Ukraine, from Pakistan, from Africa, from Korea, from the Philippines, and so on and so on. We have this place. Then we have food vendors, again, from different kitchens and different cultures in the world. And we have some vendors who sell their own artifacts. And of course, we have the stage with great performers, local talents, the different communities. Господин Стефановски, вие 20-та со госпожата стигнате во Канада во кое време? 1990 пред 29 години на 24 ноември. Имате фамилија тука? Тука имам фамилија. Сестра ми ме беше responsible за мене. Таа беше пред мене дојдена. Имаме две деца, машко и женско. Добри се. Јас и Светлана, мојата жена, живееме во Лондон, Канада. Лондон живеат 385.000 жители, скоро 400.000 жители. Организацијата на Лондон е многу добра. Еве се трудиме моментално да створиме македонска организација под името на Свети Аранджел во Лондон со помош на Томе Арсовски. Тој е најголемиот заслужен за сите овие организации. И живеам, работам како таксиста. Имаме добра куќичка и живееме доволно, скромно живот. Благодарам Томе Стефановски, се надевам пак ќе продолжиме оваа работа и ќе бидеме соединети, united. И јас се надевам да имаме, да прошириме заедницата, да бидеме добри, искрени, с убави мисли, сите ги повикувам. Со добра мисла и убави зборови да дојдат да се приклучат и да не се срамат, да бидат искрени и реални и добронамерни. Што е вашето мислење за градот и некои група наши македонци што се дружите? Можам да кажам дека бе пријатно изненадена, дека како не пријатно примија, ни помогна. Нашите македонци, нашата македонска комуна, фала им на сите. И као друго, бев веома пријатно изненадена, колку овој град убав, се озеленила на сите страни, луѓето се пријатни и јас сум многу задоволна што се преселив овде во овој град. In London, јас сум 2 години. Многу ми се допадно, има доста зеленило овдека за рекреација, за пикници и така натака. Ние пробаме да организираме македонската комуна тука и црква. Прва задача ни е да, ако може да организираме црквен дом, да ги собереме луѓето. После това ќе имаме други ивенти за комуната.
Најголемата пречка е да ги собереме луѓето и да имаме еден наш центар каде што ќе дојдат и да направиме некој муабет. Од таа гледна точка треба малку финансиски да сме појаки. Во овој момент доаѓа само од еден или двајца индивидуалци кои ќе овозможат таа просторија да биде остварена. И тоа ќе се, веројатно до година ќе имаме простории или црквен дом. Денеска сме почнале веќе зборував со неколку луѓе македонци кои не знаат дека има доволно број во број македонска група и јас сум ги поканил да се придружат со оваа група, да створиме оваа македонска комуна. Денеска е најважно за мене и организаторите да покажеме дека ние, македонците, сме присутни во Лондон. Со прикажување на наши предмети и знамења, историски книги, така да сето тоа експозер. До сега имам прилично изненадување, многу луѓе се интересираат за нашата историја, многу наши македонци се интересираат за нашите вестници кои им ги давам. И со тоа ја мислам дека ќе постигнеме еден добар резултат да направиме оваа наша комуна и да изградиме еден црквен дом.